Врз основа на член 149 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, Комисијата за политички систем и односи помеѓу заедниците на предлог на Законот за изменување и дополнување на Законот за здружение и фондации го поднесува следниот амандман. Членот 4 се менува и гласи: Организациите регистрирани согласно со одредбите на Законот за здружение и фондации од Службен весник на Република Македонија број 52/10, 135/11 и 55/16, должни се во рок од 3 месеци од денот на влегување во сила на овој закон да ги усогласат своето име и или назив, скратено име, програма, цели и дејности согласно одредбите на овој закон пред Централниот регистар на Република Македонија. Организациите регистрирани согласно одредбите на Законот за здружение и фондации кои нема да ги усогласат името и или називот, скратеното име, програмата, целите и дејностите согласно ставот 1 на овој член се бришат од регистарот врз основа на донесена одлука за неусогласеност од страна на министерот за правда по претходно добиено негативно мислење од комисијата од членот 9а од овој закон. Одлуката од ставот 2 на овој член се донесува во рок од 4 месеци од денот на влегување на сила на овој закон.